Дојран го доби својот прв филмски фестивал. Од вечерва па се до недела. На брегот на Дојранското езеро за прв пат се одржува филмскиот фестивал Преку езерото. Иницијативата е на филмскиот режисер и продуцент Јани Бојаджи, а идејата е да прерасне во етаблиран фестивал на балкански и медитерански филм, во кој се разработуваат теми кои го карактеризираат духот на Медитеранот, културата, уметноста и традицијата на медитеранските земји. Идејата е едноставна. Сакаме да направиме фестивал кој ќе ги обединува културните, духовните и цивилизацијските вредности на уметниците од Балканот и Медитеранот, кои низ историјата живееле во исти држави, царства и империи, но на крајот од 20-тиот и почетокот од 21-тиот век, барајќи се себе си, се разминале едни со други. Голема е честа и задоволството да се биде домакин на еден ваков меѓународен фестивал. Филмскиот фестивал свечено го отвори хрватскиот филм Марко на режисерот Марко Шантич, емотивна драма за семејство кое останува без својот единствен син. Во официјалната селекција ќе бидат прикажани 9 филмови од Грција, Турција, Египет, Хрватска, Србија, Црнагора и Италија. Боите на Македонија ќе ги брани авторката Ангела Димевска со 14-минутното дело Перики, сторија за адолесцент кој се уште ја истражува собствената сексуалност. Меѓународното жири кое ќе ги оценува филмовите во официјалната селекција е составено од истакнатиот грчки режисер Василис Мазоменос, продуцентот Гоце Кралевски и сценаристката Ева Камчевска. I believe this is the birth of a new child in the film festivals and film business. The films are great. There are short films from talent from all over Balkan and Mediterranean cinema, new talents, and as older filmmakers, we like to support cinema of young talents from the area. Има доста добри одбрани филмови кои треба сите да ги погледаат, баш онака се медитерански, кои се убава тема, убава размислување и се надевам дека ова ќе биде една традиција и ќе доаѓам после 10-20 години и ќе се радувам дека сум бил на првото издание на овој фестивал. Се радувам многу што Дојран има фестивал. Драго ми е за град како Дојран, кој што се повеќе заживува, да има и свој фестивал. Јас сум дел од жирито за кратките филмови оваа година и мислам дека селекцијата е одлична. Во ревијалната програма ќе бидат прикажани и три долгометражни филмови. Во склоп на фестивалот ќе се одржи мастер-клас на тема «Тргањето на сценаристите по вистинското значење на темата во нивните сценарија». Мастер-класот ќе го води докажаниот скрипт-консултант од Англија, Джон Стивенс.